Со над половина милион евра или околу 34,9 милиони денари, Делчево ќе гради нов пазар. Кој содржи отворен и затворен дел. Отворениот дел е со настрешница со челична конструкција, додека затворениот дел е оние продукти кои си има обврска да бидат во затворен дел, како сирење, јајца и други производи кои се продаваа на зелените пазари и пропратни објекти, како што се вецења и други објекти. Првата фаза предвидена за изградба во 2020 година е во висина од 16,5 милиони денари. Од нив 7 милиони се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој, а останатите 9,5 милиони од буџетот на општината. Исто така, за 2021 година е предвидено да се добијат повторно од Агенцијата за рурален развој 7 милиони денари и 11 милиони денари, 11 милиони 385 466 денари од буџетот на општина Делчево, со што би се заокружила инвестицијата, вкупната инвестиција за градскиот пазар. Со изградбата на новиот пазар, делчевските советници се надеваат дека ќе ги подобрат услугите за купувачите, а ќе обезбедат и подобри услови за оние кои таму продаваат. Дополнително, изградбата на градскиот пазар со отворен и затворен дел би требало да придонесе и за растоварување на сообраќајот во централното градско подрачје во пазарните денови.